И здраво на сите и добре дојдовте назад на мојот YouTube канал. Добре дојдовте во едно од најбараните видеа ever. Вашите тајни парт 3. Доколку и ова видео биде поддржано како предходните две, ветувам дека ќе продолжам да реагирам на вашите тајни, така што ставете лайк и доколку собереме 3000 лайкови, следува четврт дел од реакција на вашите тајни. Притоа, не заборавајте да ме заследите на Инстаграм, за да можете да учествувате во ова видео на начин што ќе споделите некоја ваша тајна со мен. И ова видео, како и сите предходни од овој тип, ќе биде анонимно, така што нема потреба да се грижите. Овој пат, ако не се лажам, бевте некако баш отворени и пристигна голем број на тајни. Ми требаше многу време за да ги одвојам оние најинтересните и внимава тајните од предходните видеа да не се повторуваат со овие. Така што, доколку не сте ги погледнале предходните две видеа во кои што реагирам на вашите тајни, кликнете на ставените линкови долу во дескрипција и уживајте. Кога на Инста стори побарав од вас да ги споделувате вашите тајни со мене, напоменав дека од сам старт ќе бидат отфрлени оние тајни за кои што сметам дека не се вистините. Така што се надевам дека сум направил паметна селекција и се надевам дека ќе ви се допадне ова видео. Не би да должам со најавата, може да почнеме веднаш. Првата тајна вели: мастурбирам по 5 до 6 пати на ден. Окей, браво. Следната тајна вели: со еден другар се скарав и потоа му ја дупнав гумата на колата што беше на татко му. Плиз анонимно. Веќе во најавата напоменав дека видеото ќе биде анонимно, така што нема зошто да се грижиш. Меѓутоа не знам зошто си го направил ова. Понекогаш не ја разбирам потребата на луѓето да им се осветат на оние кои може би ги повредиле. Затоа што у момент кога ти на некого ќе му се осветиш, си ист како него. Притоа не знам што другарот со кој си имаш скарано ти направил и дали заслужува било каква освета, притоа не знам зошто ти е крив татко му. Следната тајна вели: сестрата моја стално кој ќе облече хеланки ја гледам во нејзиниот задник. Не знам зошто. И ја не знам, друже, зошто. И мене искрено тоа никако не ми е нормално, особено кога станува збор за сестра. Следната тајна вели: обожавам да мастурбирам. Дали тоа е штетно и ќе ми премине ли во навика? Плиз анонимно. Искрено, не знам дали константно мастурбирање носи со себе некакви негативни последици. Мислам дека да, меѓутоа не гледам ништо лошо во тоа луѓето да мастурбираат. Колку и глупо да звучи ова, ако обожаваш да мастурбираш, мастурбирај и тоа е сосем окей. Тоа го прават си. Следната тајна вели: немам ниту еден пријател. Верувам дека секое зошто има своје затоа и верувам дека во најскоро време ќе ти се случи едно вистинско пријателство. Од моје лично искуство можам слободно да ти кажам дека во животот не ти се потребни многу пријатели и не ти се потребни многу луѓе кои ќе бидат дел од твоето секојдневие. Потребен ти е најмалку еден човек со кој што ќе можеш да го споделуваш она што ти се случува во текот на денот, месецот, годината и така натаму. Меѓутоа, сите у дадени моменти се чувствуваме осамено, сме биле во ситуација кога сме немале ниту еден пријател, така што верувам дека не си ни прв ни последен, или ни прва ни последна, не знам дали си машко или женско, не е ни битно. Пробај макар преку социјалните мрежи да стапиш во контакт со луѓе кои сметаш дека размислуваат онака како што размислуваш ти и луѓе кои имаат слични интереси на твоите. Верувам дека некако ќе се конектират. Сретно и верувај во тоа дека те очекува еден вистински пријател у најскоро време. Следната тајна вели: многу се тепам во училиште и после велам дека некој друг ме тепал. Плиз анонимно. Не знам зошто го правиш ова, не знам зошто се тепаш и откај ти е потребата на се тоа и да лажеш дека некој друг тебе те тепа. Јас сум против секаков облик на насилство, особено насилство во училиштата, така што апелирам и до тебе и до сите оние кои го прават ова, да престанат собствените фрустрации да ги лечат на други соучени. Следната тајна вели: имам 13 години и се уште гледам 5 плюс Фамилија, дали тоа е срамота? Не, јас имам 24 години и се уште гледам Том и Джери. И ова не го кажувам за тебе да те утешам, туку сум мртов сериозен. Јас секоја вечер пред да заспијам, наназад
2 до 3 месеци, најмалку, гледам Том и Джери пред да заспијам, али буквално. Најдов една страница на Facebook која шерува онака епизоди од по 10 минути и буквално секоја вечер пред да заспијам гледам Том и Джери. Во тоа нема ништо страшно, ниту е срамота, не знам. Доколку ти интересно и доколку уживаш во 5 плюс фамилија, продолжи да гледаш, не знам што да ти кажам. Следната тајна вели, дечко и на мојата сестра ја изневерува, а таа се уште не знае. Јас не знам зошто таа не знае, ако ти знаеш. Тебе ти е сестра и ти прв или ти прва треба да ѝ кажеш дека нешто се случува со нејзиниот дечко за таа да може да го реши проблемот во нејзината врска. Оти на крајот денот придонесуваш во тоа твојата сестра да биде емотивно повредена. Така што доколку знаеш и имаш, ајде да кажам, аргументи и докази, а ова не го предпоставуваш, кажи за да го спречиш тоа додека е во некоја рана фаза. Следната тајна вели, сакам да бидам гол преку ноќта. Окей, биди. Не, шала на страна, верувам дека не живееш сами, дека не ти е седно. Друга страна, ти ја разбирам потребата и желбата да бидеш гол. На сите до некаде ни е попријатно кога сме голи, меѓутоа и кога сме сами, а голи. Не е седно да живееш у иста соба со брат или сестра, а од друга страна да спиеш гол. Ниту пак е се едно да спиеш гол од друга соба во која што ќе ти влезат родителите рано на сабајле, така што жал ми. Следната тајна вели, засакав момче од друга вера. Окей, се надевам дека љубовта ќе ти биде возвратена и дека ќе бидете среќни заедно. Ако мене ме прашуваш, јас немам ништо против. Сметам дека љубовта не познава граници, така што среќно. Следната тајна вели, бев на гости, бев окупатило и ми падна мијалникот, односно лабавото, и така го оставив и заминав. Ова предпоставувам дека им се има случано на повеќето, не мора да е лабавото во прашање, меѓутоа нешто некаде сме скршиле, сме бутнале и не сме кажале, а сме си заминале, затоа што тоа е една непријатна ситуација у која што ни не знаеш како да реагираш. Сакам да кажам, а не знам како. Се случило и тоа е тоа. Следната тајна вели, уште сум немал секс, а веќе сум 14 години. Си го напишал ова ко да си на 34. Си немал секс затоа што имаш само 14 години. 14 години имено не се најсоодветната возраст за да имаш секс, така што нема потреба да се бедираш поради тоа што не си имал секс, а имаш дури 14 години. Имаш време. Следната тајна вели, со девојка ми сум во врска скоро 3 години, но се уште некои ситуации ме прават да се срамам пред нејзе. Ова не го разбирам во целост, но имам некакво објаснување. Предпоставувам дека без разлика на тоа што сте во врска 3 години, не сте доволно блиски за во секој момент да можеш да се опуштиш и да правиш и кажеш буквално се пред неја. Најди начин да ѝ се доближиш, затоа што ова е можеби девојката со која што ти ќе го поминеш целиот твој живот. И нема потреба да бираш зборови со кои ќе се изразуваш пред неја или да внимаваш на твоето однесување затоа што ти е непријатно од нејзината реакција. Не знам, 3 години се навистина долг период за да се срамиш, меѓутоа верувам дека постои причина. Така што е, мој совет ти е да најдеш начин да ѝ се доближиш, односно да се сближите и на тој начин ќе исчезне, ајде да кажам, таа трема или срам, како и да. Следната тајна вели, мајка ми дозна дека татко ми ја изневерува и тие мислат на развод. Окей, за жал, ова се почесто се случува и верувам дека у вакви ситуации најголемите последици ги сносат децата, меѓутоа, добриот развод е секогаш подобра опција од лошиот брак. Следната тајна вели, имам пријателка која се продава за пари. Окей, бидете живи и здрави, што се кажам. Следната тајна вели, чичко ми стално спие кај нас. Секогаш која ќе се свртам на другата страна ми го става органот така. На моменти се збунив, мислев и органот, а покасно сватив зашто ми зборуваш. Мене ова никако не ми е нормално и ја не знам како да реагирам и како да ве советувам. Доколку тебе ова ти пречи, ја предпоставувам дека ти пречи, кажи му го тоа, не се воздржувај и не го споделувај со мене, туку со твоите родители, кои искрено се надевам дека се живи и здрави, така што спречи го ова додека не се случи нешто посериозно. Следната тајна вели, мислам дека татко ми не ми е вистински татко. Во 21-виот век многу лесно може да се провери тоа. И сега јас не ја знам позадината на ова твоја приказна и не знам зошто ти тоа така го живуваш и дали имаш причина, предпоставувам дека имаш. Меѓутоа, ете, за почеток поразговарај со твоите родители, со
татко ти за кој сметаш дека не ти е татко, со мајка ти, со баба ти, дедо ти, не знам, на крајот денот поварај ДНК и провери го тоа за да не живееш во заблуда цел живот. Следната тајна вели, во школа често дркаме со другар заедно во ВЦ. Океј, не знам како да реагирам на ова. Мислам дека школото не е соодветна институција за мастурбирање. Меѓутоа сеа пак кој сум ја на крајот денот да ти кажам дека ова треба да го правиш или не треба. Според мене не треба, али ако тебе тоа ти исполнува, уживе во животот, што да ти кажам. И последната тајна за денеска вели, моите се разведени, мајка ми веќе 2 години има нов дечко кој живее со нас и ми се пушта. 19 години сум. Тоа што имаш 19 години е дополнителна предност за сама свесно да постапуваш. Ти со тој човек не си во никаква родбинска врска, меѓутоа тоа е дечкото на мајка ти и по дефолт сметам дека не е нормално да ти се пушта. Но, кога веќе е така, не ти останува ништо друго, освен да му дадеш дознаење дека тоа не ти одговара и на крајот денот да и го соопштиш тоа на твојата мајка, која живее во заблуда. И стигнавме до крајот на денешното видео, кое искрено се надевам дека ви се допадна. Ви посакувам убав остаток од денот или вечерта, кога и да го гледате, а ние се гледаме многу наскоро со многу нови видеа. Чао!